Бодликава жица кон Грција, превенција, закана или одбрана од мигрантските колони. Зошто Брисел притиска во Македонија да се подигнат кампови? Како да се селектираат страдалниците од терористите? Се повеќе дојденци не се регистрираат. Зошто светските лидери имаат двојни аршини кон исламскиот радикализам? Дали Балканот ќе биде простор за замрзнати келии на терористите? Универзитетските професори Томе Батковски, Катерина Велјановска и Злате Димовски, како и активистот Јасмин Реджепи. Вечерва во 19:15 со Александар Чомовски. Добро вечер. Предполагам дека на овој ѕид ги гледате фото фемили фотографијата на светските лидери и веројатно фронтмените во евентуалната нова коалиција за борба против глобалниот тероризам. Од оваа страна е францускиот председател Оланд, кој по 6 или 7 години со драматичен прв настап во францускиот парламент објави дека сега Франција е во војна. Поштувани гледачи, во саботата имавме специјално издание на топ тема посветена на атентатите во Париз и очигледните и сосема известно би рекол немокни реакции на француските разузнавачи па и на светските разузнавачи да детектираат каде, кога и на каков начин ќе експлодира реваншот на ИСИЛ или исламската држава. Таму завршивме со експертските становишта на моите нови стари вечерашни гости, универзитетските професори Томе Батковски и Кристина Велјановска, кои тогаш се согласија да дојдат и денеска. Им благодарам и погледате ја нивната последна реакција, што може да биде провокација, и за моите следни гости, а тоа се исто така университетскиот професор Злате Димовски и активистот Јасмин Реджепи. Во овакви случаи, секоја држава, во случајов Република Македонија, мора да организира прифатни центри каде што ќе изврши комплетна проверка, не само легитимирање. Надлежната безбедностна и разузнавачка служба, тоа важи за секоја држава. Особено би било активно после Втората светска војна, кога имало уште поголеми бегалски бранови. Значи, во тие прифатни центри не се врши само легитимирање. Туку се врши комплетна проверка на лицата, овде зборувам се за безбедностниот аспект. Ке алудирам на зголемена соработка помеѓу земјите во регионот и пошироко, зголемен систем на проверка со цел да не се дозволи излегување на бегалците од премени кои што не се доволно добро заштитени. Значи системот на идентификација ќе мораме да го зголемиме и исто така будно да ја следиме состојбата се она што се случува во регионот и пошироко. Како аспиранти на Европската Унија, секако се подведуваме под некои насоки од нивна страна, но сепак секоја земја е потребно да се грижи за благосостојбата пред се на своите граѓани. Почнуваме со новата дебата посветена на светските случувања, домашната и глобалната војна и одбрана од агресивниот исламски радикализам и реваншизмите на ИСИЛ наспроти немоќта и моќта на големите сили да ги разорнуваат камповите во Сирија и дел во Ирак. Оно што во меѓувреме за време на викендот се случи, тоа е седницата на Советот за безбедност на шефот на државата Ѓорги Иванов со навестување дека Македонија најверојатно според некои веќе воспоставени принципи и примери возможно е да развие бодликава жица кон Грција како превенција од можниот поголем бран. Реджепи, со оглед на тоа дека си речи си една година на граница, таа бодликава жица реално може да не одбрани од тој бран и што би биле ефектите од незиното поставување? Сметам дека одредени заклучоци од Советот за безбедност се ствар на непотребна паника, бидејќи ставањето на таа жица само не може реално да не заштити, може евентуално да приближи државата, значи да спреми државата до приближување кон затварање на границите која ќе има реална потреба за тоа. Таквата жица е доста нехуман чин да се стави на тоа место, бидејќи
Ние веќе имавме една состојба во на 21 август, кога владата донесе такви мерки, на два дена беше затворена границата. Имавме илјадници луѓе кои што се туркаа од другата страна, значи на територија на Грција, каде што немаше никој да ги спречи од таа страна, и имавме еден катастрофарен призор, имавме една хуманитарна катастрофа, и сметам дека такво нешто не треба да ни се случи уште еднаш. Меѓутоа, фактот дека токму донесувањето на одлуката за подигање на нивото на безбедноста и прогласувањето на кризна состојба и инсталирањето на воени ефективи на тоа гранично подрече создаде некаков ред во приемот на бегалците, на мигрантите. Има уште едно прашање што веднаш сакам да го детектирам со вас, а потоа и за сите други. Јавно се говори, тајно се преговара, дека во Македонија би требало, Брисел тоа ни го праќа преку разни унеци, харе и така, абери, дека во Македонија треба да се инсталираат најмалку два кампа за прием на најмалку 20 до 40 илјади бегалци кои би требале да преземат во Македонија. Тоа е голема цифра на луѓе, кај нас нема такви капацитети. Доцна е за да се размислува за преземување, бидејќи додека се изградат сите тие зимата ќе помине, ќе дојде пролет, а од друга страна сите тие луѓе ќе бидат насилно задржани во земјава, се кршат нивните човекови права за слободно движење, и исто така ќе имаме проблем бидејќи Македонија од Обединетите нации е прогласена како небезбедна земја. Ако е небезбедна земја, тогаш нема причина тие да останат тука. Имаме состојбата во Газибаба, знаеме како нашата власт се справуваше со 450 мигранти илегални во тоа време, значи наречени, во градинка со капацитет за 100 деца. Значи, сметам дека такво нешто не треба да се допушти во Македонија. Професори, и покрај тоа што Македонија покаже висок степен на мобилизација во однос на прифаќањето на мигрантскиот бран и со почетните слабости некако се искоординира. Она што остава впечаток во јавноста, тоа е дека еден од атентаторите поминал из Македонија. Значи, не е важно дека поминал из Турција и Грција, поминал из Македонија. И повторно сме во детекција со некаква негативна конотација. Што тоа значи? Дали тоа е знак дека ни прават притисок? И како вие ги оценувате назнаките од Советот за безбедност за подигање на бодликова жица и на евентуално формирање на кампови? Бидејќи Батковски и Велјановски ги чувме, професоре, повелете Димовски вие со вашиот коментар. Прво да почнеме од една интересна теза. Прво да ги согледаме можностите на или евентуално сценаријата кои што би можеле да уследат, па потоа да разговараме за ова што и претходно го прашувавте ценетиот гостин, а и тоа што треба јас да го одговорам. Значи, прво да предпоставиме кои сценарија се можни во наредниот период. Првото сценарио е Европската Унија или државите кои што едноставно ги примаат оние кои што ќе поминат бегалци од наша страна, односно преку нашата територија, да го блокираат патот нивни и тоа што е да едноставно останат на нашава територија, што ние немаме нити капацитет, нити имаме можности од сите аспекти. Второто е евентуално да повторно проработи таа трансферзала, да ја наречам, или евентуално пат, да слободно поминуваат и да ние едноставно бидиме само земја транзит. И третата е да евентуално се најдат можности, иако тоа веќе е касно по моје видување и по видување на сите оние лица кои што се инволвирани во едноставно восприимањето на информациите од овој проблем, е да се среди состојбата во самата Сирија, или пошто најмногу се од Сирија, нели, да се изнајдат модалитети, дали да се организираат избори, па да се смири состојбата, да нема војна и да оние бегалци кои што бегаат едноставно од тој режим, да си останат на тие позиции каде што се. Е сега, кога веќе ги имаме тие три сценарија, барем јас ги делам на три сценарија, тоеш ние можеме да разговараме и за остатокот што вие ова го прашувате, како би било, кога би било. Значи, ние едноставно сме држава транзит. Од ова сето што досега го имаме, предпоставувам господинот има подобри податоци, околу 250 000 луѓе се регистрирани кај нас. Колку не се регистрирани, тоа јас не можам да предпоставам. И имам информација, тоа е свежа од денес, дека околу 70 луѓе побарале азил во Република Македонија. Тоа е интересна бројка од овие кои што веќе се евидентирани. А од оно што не е евидентирано, ние не знаеме ни каде се, ни како се, ни колку се, ни каде би оделе во еден период. Има еден податок од
кабинетот на председателот Иванов овде соопштен преку Боцански дека околу 8 до 9000 поминале на така речените илегални или нерегистрирани премини, што исто така не се знае каде се, особено фактот дека не е известно дали така речениот сириец, кој е еден од можните атентатори, поминал низ тие премини, иако велат дека е регистриран во Србија, а не е регистриран во Македонија. Имаме два податоци, дека е регистриран во Грција и регистриран е во Србија. Недостасува информацијата дали е регистриран истиот и кај нас. Од низа на можеби објективни причини или субјективни, истиот можна е да не бил регистриран или евентално е регистриран, меѓутоа ние не можеме да најдеме кога и како, иако се лоцирани практично и датумите кога тој поминал во Грција и кога поминал во Србија. Ние, јас не би согласил со констатацијата дека ние сме небезбедна земја. Ние сме безбедна земја од озваничени од Европската унија и затоа и ги имаме тој транзит. Затоа едноставно не е пренасочена таа трансферзала, да ја наречам условно, иако ние не ја бираме или некој не ја бира, него едноставно ја бираат оние кои што доаѓаат. Некој ги насочува на овој безбеден пат, да го наречам условно. И оно што вие го рековте за дека поминал овде и сега може да е таа нека негативна конотација за нас. Мислам дека не е така. Секој има право да помини да биде евидентиран кај нас, во нашава држава, односно во оние центри каде што ги евидентираме. Ние не можеме во толку кратко време на евиденција, при тој наплив на луѓе кои што доаѓаат на бегалци, да имаме било каква можност за едноставно скенирање, за верификација на неговата патна исправа, дали таа е валидна, дали е невалидна, затоа што знаеме дека во услови на војна, во услови на бунт во една држава, лесно е да се извади, лесно е да се фалсификува одредена патна исправа. Така да ние не добивме никаква информација дали со одветната патна исправа за која што вие, нели, зборувате дека е идентификувано лицето, дека поминал низ Македонија, меѓутоа дали е автентично тоа лице. Дали е таа патна исправа фалсификувана или евентално изменети се податоците во истата? Може да биде фотографијата ваша, а да бидат податоците мои. Батковски, и тоа може да биде. Како коментирате, условно кажам, ставот околу жицата? Таа е превенција, закана, одбрана. Што би можело тоа да биде? Па јас прво сегам да кажам две битни работи. Тоа е дека кризата се разгорува, не само што не престанува, се разгорува, што се согледува по две линии. Првата линија е што судирот околу оценката на состојбите во Сирија меѓу Соединетите Американски држави и Русија останува иста. Значи, едните сметат дека режимот на Башар ел-Асад мора да падне како услов да се реши кризата, други сметат дека режимот мора да се брани и да биде составен дел на решението, на изнаоѓаните решение. Тоа е многу битно, таму е битка на светски интереси. И второ, што Европската унија, нажалост, воопшто нема стратегија по ова прашање. Таа нема стратегија по едно друго прашање, по борбата против тероризмот од овие позиции. Тоа се две битни два битни елементи што мора да не водат и во одговор на ова прашање сега. Поставувањето на физички огради, прво е нонсенс, не само за Европската унија, нонсенс е за секоја современа држава. Тај против самите принципи на Европската унија. Тоа е број еден. Број два, со самото тоа се покажува дека има голема неслога во самата Европска унија. И логично прашање е што, со оглед на тоа што кризата се разгорува, наместо да се барат решение за смирување, денес уследија тие така наречени одмазнички напади на Соединетите Американски држави и на Франција врз позиции на ИСИЛ. И тоа беше бомбастично представено во сите медиуми. Западнија пренесено и кај нас. Нели? Одмазнички акции на Француското воздухопловство заедно со американските воздухоплови. Според тоа, кажа ја се минати отпад, секој удар има и контраудар. Веќе има големи најави за реваншистички, терористички акции низ цела Европа, вклучително и во на Балканот. И на Балканот. Е, сега не само да докажам, да ви говорам на вашето прашање. Поставувањето на жичана ограда во однос на спречување на некаков тероризам нема никакви шанси. Тоа е чиста заблуда. Тероризмот то може да се, не се спречува на тој начин. Не, да се доживе само како ставање ред во приливот на мигрантите. Тоа е повеќе една мерка која треба, според мене, како да кажам, да создаде едно поголемо чувство на сигурност во самата држава. Еве сега се контролираат премините, тие и тие премини. И од друга страна се олеснува на органите кои треба да го спречат илегалното преминување.
Но суштински не само што не го решава проблемот, туку го зголемува. Зашто? Па бегалците се стварност. Според тоа, ако не поминат на илегалните премени, тоаш ќе вршат притисок на овие премени кои се регистрирани. Значи проблемот тука се зголемува. И веднаш да кажам, ние како држав, без разлика како настанал проблемот, ние мора да најдеме решение. Што ќе правиме ако бегалците се луѓе? Ние мора хуманистичкиот аспект, здравствениот аспект, нели економскиот аспект да го исполниме како секоја држава. Има уште еден аспект на домашен агол, кој ќе почнам со Катерина Вилјановска. Па ќе се вратам на меѓународните агли на ова најново случување. А тоа е, сака ли не, ова што го вели професорот Батковски, дека Европа нема де факто усогласена дури и надворешна политика, а камоли заедничка антитерористичка политика. Дали ние можеме да бидеме колатерална штета, а тоа е да ни формираат, односно да си формираме 2 до 3 кампа и да собереме 30 до 40 илјади бегалци. Без оглед кој што во овој момент сите велат, како што вели председателот, нашата пропулзивна мок е 2000 да примиме и уште 10 000, 15 да пропуштиме. Можно ли е, свесно или несвесно, да бидеме принудени на таков чекор? Во моментов се е поставено на една хипотетичка основа. Предпоставувам дека одлуката која што е донесена од страна на Советот за безбедност е на база на предходно направена безбедносна проценка во однос на заканите ризиците по Република Македонија и воедно во рамките на таа одлука се наведува дека во нужна крајност би се ставила заштитна ограда со цел не да ја затвори границата, туку да го намали протокот со што ќе може да се обезбеди повисоко ниво на идентификација на оние кои што ја преминуваат границата. Всушност, таа нужна крајност потекнува од начинот на однесување на останатите земји членки во Европската Унија, односно како тие ќе се постават на основа на оваа проблематика. И според мене, ние досега навистина коректно се поставуваме во таа насока, бидејќи не е загрозена безбедноста на граѓаните. Институциите безбедностни се ангажирани во тој дел, ете и сега уште повеќе со оваа одлука на Советот за безбедност, така што на нас останува да ја наблюдуваме со состојбата во регионот, да ја наблюдуваме состојбата во самата Европска Унија, бидејќи пред се, ние, значи, не можеме ова да си го превземеме на наш грб, како некој национален проблем. Не за джаби имавме собир на светските лидери овие денови, кои што апелираат дека се работи за еден глобален проблем во светски рамки, така што ќе мораме да навлеземе во сојуз со група на држави кои што подеднакво аспирираат кон решавање на оваа проблематика, бидејќи тоа би бил единствениот вистински пат за да се излезе од оваа состојба во која што се наоѓаме. Добар пат имаме кога, например, Австрија, Франција ке реши ги затворам границите, Франција наспроти Словенија, Словенија крена, да не зборувам за веќе Унгарија и Орбан, кој се синоним на еден антихуманистички, дури и еден фашизоиден пристап на Европа, да се ограничи бројот на транзитот на бегалци. Но, професор Димовски, да завршиме со Македонија, можна ли е кампови да не бидат наметнати? Ние имаме искуства и со Стенковец, која не ни праша, па прво 40, па стана после 340.000. Апсолутно. Ние сме држава која што аспирира према Европа и апсолутно, ако ни биде кажано да треба тоа да го сториме, ние ќе го сториме. И од хумана гледна точка тоа треба да го направиме, да организираме, затоа што временските прилики веќе не дозволуваат да се движат нормално, доаѓа зима. Кај не знаете дека зимите знаат да бидат и доста сурови. И во тие услови навистина е многу нехумано ако дозволиме ние да се движат по оние стандарни пасу. Ама Јаспер вели, тоа би било катастрофална грешка. Јас сметам дека не е возможно да направиме ние кампови за да тие не се движат да останат во Македонија. Бидејќи нема прво капацитети да се направат тие капацитети, да се отворат некакви села и градови за нив, имаме дневно од 5 до 7 илјади луѓе кои што влегуваат. Колку ние ќе оставиме, а колку ќе мора да продолжат? И кој ќе ги селектира? Али овде кажувате, прашањето беше дали ако ни наметнат, ние би прифатиле. Не беше за бројката воопшто зборувано. Да, значи, јас од аспект на тоа прашањето, да, што беше дали ако ни наметнат, ќе прифатиме, што мислите, би прифатиле или не?
Тоа е ствар на, на политичко прашање. Јас сметам дека не треба да, да, да прифатат, а, но и можноста, да речеме, кршењето на нивните права. Никој од нив, спомнавте и сами, да. Од 250.000 регистрирани, а бројката е три пати поголема, бидејќи се регистрираат многу мал број на луѓе, никој не останал во оваа земја. Освен медицинските случаи, значи луѓе кои што морале да останат во земјава, бидејќи не можеле да тргнат понатаму, барале азил. 70 луѓе. Колку е тоа? Капка во морето. 70 луѓе азил во Македонија со вака да. Само барање, нервоза не добиле. Само побарале за да можат да се лекуваат, кога завршило лекувањето продолжиле. Имаме ситуација кога значи едно од тие момчиња кои што ги изгоре струјата во, во, во Гевгелија, откако беше пуштен од третман, беше однесен во безбедната куќа или во место за кој што треба да престои како барател за азил. Во меѓувреме нашата држава не се грижи за него, не му плаќа за карта да може да дојде на секој втор ден во градска болница да на, на преврски. И мислите дека ние сме способни да, да држиме такво нешто? Не. Од хуман аспект. Професори, цел свет ја реобновува и генерално стратегија и проценката на практичните мерки на борбата со ова зло со која се соочуваме, и тоа не е сега. Од друга страна, веќе јавно се говори и, и се пишува дури од познати теоретичари на исламот и на антитероризмот, дека речиси нема средина, новие маршрути, каде што нема замрзнати келии. Француската амбасадорка која овде беше, зборуваше дека 517 повратници има од кризните војни подрачија во Сирија и дека 1900 тајните служби контролираат. Дали во Македонија реално ние имаме проценка, има ли такви? И често пати бевме тука, сега и Јасмин, кој многу подобро, често сме оптоварени со тоа дека вахабистите, салафистите, разни други групи се исто така некакви замрзнати кели, кои не мора да бидат бомбаши и разнесувачи, но можност за нивна манипулација. Сегашната оценка на Министерството за внатрешни работи пред некој ден или вчера, завчера, беше ми се чини, е дека нема конкретни безбедностни закани спрема Република Македонија. Меѓутоа, ова ваше прашање е прашање кое се привлекува веќе неколку децении. Се разбира, Македонија не е во стаклено дзвоно во однос на оваа проблематика. Меѓутоа, мора да се придува, во безбедноста се бара реализам. Се бара добро безбедносно истражување и се бара продлабочена анализа по неколку линии. Едната линија е човечкиот фактор, можните извршители и можните помагачи. Второ, втората линија. Таа е линијата на илегално префрлање оружје, муниција, експлозиви и експлозивни материјали. И третата линија е, ова се се работи на безбедносните и разузнавачките служби. Откривање, идентификување и спречување на илегалните мрежи на бази. Бази за луѓе, бази за материјали, бази за оружје, муниција, експлозиви и експлозивни материјали. Значи, одговорот треба да се бара низ една продлабочена анализа на овие сите елементи. Затоа си кажав и случајот во Париз сега, овој трагичен настан, укажува на катастрофалната постапка или големите промашувања на безбедносните и разузнавачките служби и во Белгија, и во Франција. Како дучеле од нашиот монструм и од нашиве реакции овде во Македонија. Па добро, добро, се шегувам. Не би требало да се прави. Не правам таква алузија, само за момент. Значи, со оглед на тоа дека сте експерти и двајцата кои сте безбедности, така, и разузнавачи, контраразузнавачи, ако сте сега универзитетски професори, дали на Македонија реално може да и се инфилтрира или да и се рестартира било каков обид за ваков диригиран терористички напад? Апсолутно. Од ова што се случи во Париз, ние забележуваме дека никада, ниту една држава не е безбедна. Особено поедјајќи од фактот дека тероризмот навистина тешко се открива. Многу тешко. Надворешните индикатори тешко се распознаваат, се препознаваат, да можеме да знаеме дека некаде екзистира одредена група, понатаму дека таа група е мобилна, дека
не е замрзната, па дека таа келија може, ако се работи за келија, ако не е поголема група, дека може да биде активирана во одреден момент. Се тоа што кажа професорот Батковски се одредени елементи кои што треба да ги задоволат оние основни потребштини на самата таа група. И ние се подпираме само на сознанијата или на она што ние го зборуваме дека лица кои што биле на боишта, тие се опасност. А што останува со сите оние кои што ние ги имавме, кои што се етаблирани кај нас? Ние се сеќавате дека имавме еден конфликт во 2001 година. Имаме лица кои што се подготвени, кои што екзистираат овде во оваа Република Македонија. И кои беа на војните боишта па се вратени. Беа... Иако донесоме ние законски решенија за ригорозно казнување. И да не беа тие, овде се подготвуваа, нели имаше кампови на различни места кои што беа идентификувани од безбедносните служби, меѓутоа за жал надвор од територијата на Република Македонија, и тука не можеме ние надвор од нашата јурисдикција да делуваме. Значи, се соочуваме со еден момент да навистина тероризмот се разгорува. Со ова што се случи во Париз, јас сметам дека тие се охрабрени во оваа ситуација. И едноставно добиваат само еден импулс повеќе за тоа дека можат да ги извршуваат тие терористички активности. Ево, забележавте од последниве закани, денешниве закани, се закануваат и на Вашингтон. Што значи дека, навистина, веќе не се плашат од она дека можат да го реализираат. Особено затоа што на повеќе места имаат замрзнати келии. Тие замрзнати кели се со лица, најчесто се 3 до 5 лица заради нивна оперативност. Една со друга група или келија не функционираат, мислам не комуницираат, само еден од нив комуницира, така да и кој да биде од нив откриен, нема можност да признае, да каже, да посочи со кого комуницира и така натаму, затоа што и тоа што го правате под псевдоним. Едноставно тие групи функционираат под псевдоними, како ќе каже тие лица беа тој и тој. Не може да ги идентификува едноставно. Така да. Јасмин, со оглед на фактот дека бевте на терен, ќе прашам и за ова, дали има замрзнати келии. Дали е сте забележали случај во кој, например, при приливот можете да детектирате луѓе кои врбуваат, кои разговараат со дојденците, врз основа на можноста да регрутираат борци или така наречени приверзеници на радикалниот ислам? Мислите меѓу себе, бегалците? Да, да. Па најверојатно тоа него разговараат во камповите каде што има многу полиција и разузнавачи. Но имаме бегалци кои што кажуваат дека се жртва на тероризмот во својата земја. Дали се работи од страна на Асад или од другата страна, и луѓе кои што да речеме велат тврдата и се гледа по нив начинот на тоа како биле мачени по затворите, што се им се случувало, кои екстремитети им фалат од телото поради тие мачење и слично. Има ли во Македонија меѓу повратниците кои веќе се регистрираат од војните боишта, без оглед кои се мотивите и за заминување и за враќање, такви кои би можеле да бидат детектирани? Вие сте и чашевски човек, може да го слушате тоа ехо, кои може би зборуваат или не зборуваат со добронамерност или со симпатија кон овие акти на ИСИЛ? Поголемиот став на луѓето од Чаршијата, односно на населението и на народот, е за осуда на тероризмот, бидејќи знаеме дека терористите на тие места каде што се наоѓаат прават голема штета на самите муслимани. Пред се, а потоа и на малцинствата кои што не се од исламска вероисповест. И стравот од тероризмот е подеднакво присутен и кај муслиманите, како и кај немуслиманите. И не може да се најдат луѓе кои што би го одбраниле тој став или тој чин што се случи во Париз, или кој што, не дај Боже, може да се случи било каде. И покрај најавата на светските државници за така речена одмазничка акција кон ИСИЛ, веќе доаѓаат дипломатски пораки дека е тенка линијата на поистоветување на мигрантите со терористите. И дека тоа е сега еден социолошки многу важен и безбеден аспект. Кои би биле критериумите врз основа на кои би можеле да правиме проценка кој е мигрант, кој би можел да биде потенцијален извршител на вакви терористички акти? Билановска? А всушност, зголемување на нивото на безбедноста во една држава е токму од овој аспект да може да се
прави на еден начин реално филтрирање на луѓето кои што ја поменуваат самата граница. Бегалската криза е злоупотребена од овие терористички чинови на кои што сме сведоци веќе подолг временски период, токму како резултат на измешаноста на луѓето, односно на оние на кои им е потребна меѓународна заштита и на оние кои што од економски причини ги пременуваат границите. Како првично, она што недостига е реална комуникација, преце на службите, ке напоменам, со државите од каде што потекнуваат значи бегалците, мигрантите, што најмногу може да придонесе за да се направи таа една релевантна листа по која што би можеле понатаму институциите да се водат и да прават одредена селекција. Се разбира дека тоа е особено тежок процес, затоа што немаме некои преминуваат без идентификација, но уште по-алармантна е состојбата за оние кои што се обидуваат да преминат на илегален премин. Слушно, со тој аспект веднаш имате алудирање дека се работи за некој кој што нешто прикрива и така натаму. Но кога веќе зборуваме за тероризмот како највисок акт на насилство и како последиците, би рекла, би додала уште еден коментар дека во овој период религијата, без оглед за која религија станува збор, е злоупотребена од овие акти, бидејќи истите алудираат во името на одредена религија, одреден бог и како такви се пренесуваат пораките до населението, значи до општата популација, за што секако придонесуваат и медиумите, што може да предизвика одредена верска нетрпеливост, што исто така сметам дека е една од причините, односно една од целите на представниците на ИСИЛ и оние кои што се обидуваат да предизвикаат одреден немир и пустош во одредено подраќе. Батковски и Димовски, која е границата? Што е мигрант? Што се луѓето со неволја? И која е се границите на оценка? Вие бевте минатиот пат во сабота многу ригорозни во однос на идентификацијата. Дори се сведовме на ДНК на одреден начин. Безбедносна. Во која ќе можеме да процениме кој се сокрил и кој би можел да биде одмрзнат во некое догледно време? Приска, не ја завршиш. Мислате да се ова прашање таман ме наведува на тоа. Значи, секоја од безбедносна и разузнавачка служба во својот домен прави проценка. Доколку предметот на интерес во случајов географски е распространен низ целиот свет, мора да има одлична соработка помеѓу безбедносните и разузнавачките служби. Значи, не само политички фрази да се изнесуваат за антитерористичка коалиција, туку мора да постои вистинска соработка. Пред се мора да постои една темелна база дата. Значи, база на дата на податоци. Тоа е исклучително важно. За тоа предусловие да постои добра соработка помеѓу безбедносните и разузнавачките служби, или, како би се рекло, искрена соработка. А второ, врз основа на базата на податоци се прави размена, тековна размена на информации помеѓу сите безбедносни и разузнавачки служби за текот на одредени, како што кажав сега, зависно, се следат три линии, значи. Линиите на можни сторители, познати сторители и потенцијални сторители, линиите на илегалната оператива, на базите и илегалната инфраструктура за пренесување оружје, муниција, експлозиви и експлозивни материјали. Тие не одат заедно. Според тоа, базата за овие податоци мора да биде темелна и мора да биде единствена, доколку се сака и навремен и ефикасен одговор, односно одговор на терористички напад, значи пресечување, негово пресечување во некој од фазите на подготовките, да не дојди до негова финализација. Васлав Димовски? Јас сакав што на самиот почеток тоа да расчистиме дали се работи за бегалци или евентуално се работи за мигранти. Мигранти е едната страна, бегалци е сосема друга. Не можеме навистина кај оние што се бегалци, ние да бараме терористи. Реално. Затоа што тие бегаат од тероризмот, бегаат од некој си нехуман режим.
и едноставно бараат начин како да се постават во на одредена територија и да екзистираат. Тоа тие го бараат со надеж дека тоа ќе биде во Западна Европа, каде што ќе може да ги примите, има добри услови за живот и така натаму. Од тој аспект ние треба навистина да направиме на профилакса на тоа дали се тие лица кои што доаѓаат бегалци или евентуално се мигранти. И тука ќе имаме една јасна слика или дистинкција на тоа каде можеме да ги бараме оние кои што би можеле да бидат огрешени во однос на законот во нивната, на нивна територија. А потоа да градиме ние стратегија за тоа како би ги контролирале додека се на наша територија, па понатаму нека си превземат и останатите служби со одветни мерки и активности. Дали ние можеме тоа да го направиме, ова што кажува професорот е во право, затоа што немаме ние развиено ниво на меѓународна соработка и со кого би соработувале, искрено, со Сирија ли? Ние не можеме да ги добиеме тие податоци. Така, не, обратна релација. Батковски има право. Ако од нас барат идентификација, и тоа сме ние некаква фронт линија, бидејќи Грција тоа не го прави, Турција го прави, но е масовено. Дали сега ние добиваме повратна информација од западните разузнавачки служби, што тие детектирале кај дел од оние кои веќе ги примиле? Тие ако има детектирано, немаше да им се случи ова што им се случи сега. Да појдемо таа основна хипотеза дека ако тие има детектирано, кој би можел да биде, кој е потенцијален или евентуално веќе идентификуван кој што поминал низ тие кампови за обука, па е подготвен и така натаму за извршување на терористички акт, тоаш во Парисова немаш да се случи. Ево за ова лице кое што конкретно го споменуваме дека поминало на оваа линија и помеѓу Македонија, Грција, Македонија, Србија, па се отишол нагоре, сега се предпоставува дека Хрватска, па Австрија и така натаму, едноставно ќе беше запрен на одредена дестинација. Ние имаме еден интересен начин, немаме комуникација, фактички не ни даваат информации, затоа што предпоставам дека немаат и од Западот. Затоа што ние интересно имаме, ние немаме процес на земја која што не е во Европа, да се движат према Европа бегалците, него напротив, ние од европска држава ги примаме бегалците и потоа ги проследуваме повторно во неевропска држава или кандидат, аспирант, како сакате да кажем и за Србија, и потоа повторно влегуваат во Европа. Многу интересен процес. Порано ние кога имавме и се уште го имаме тој проблем, нели, кога ги имавме со визите, беше оправданието дека имаме многу економски мигранти кои што сакаат да заминат, бараат азил или други модуси како да се етаблираат во нивниот систем. Заедноставно од економски аспект. Сега сето тоа е паднато во вода. Едноставно сега веќе Европа не ги бара тие критериуми, него ги прима сите оние кои што мисли дека треба да ги прими. Надевајќи се, надевајќи се дека тоа е некој си хуман гест, а од друга страна посредно надевајќи се дека во тие лица ќе најде она што им треба, ресурси, човечки ресурси. Јасмин. Абсурдно е да се Џепи, извини, ја сум долго време те познав, така да сме ние блиски веќе. Јасмин, тоа. Абсурдно е да се размислува, да се проверува нивниот идентитет во време кое што е премногу кратко и во една држава која што се поминува за 4 часа со воз. Повеќето од бегалците кои што поминуваат во Македонија не се регистрираат, бидејќи не може да се стигне регистрацијата. Регистрацијата не е таква како во Србија. Во Србија ги сликаат, ги фотографираат, им земаат отпечатоци, им ги земаат копија од документите кои што ги имаат и тоа е забавен процес. Но Србија е поголема земја, има повеќе кампови, повеќе можности регистрационни центри да го прават. Е, ние како тоа во Македонија, во Македонија се земаат само листовите кои што ги имаат од Грција и се преведуваат на македонски јазик, запишуваат исте податоци дека тие луѓе влегле во државата, им се издаваат една копија стои за МВР, една копија им се дава низ за да можат да се движат низ оваа територија во рок од 3 дена, односно во овој случај 4. Да се направи еден електронски фотоапарат кој директно на CD ќе снима и ќе ги Тешкото е во тоа што Македонија се поминува за 4 дена, 4 часа, а честопати бегалците и со овој брз процес на регистрација мора да чекаат по неколку часа надвор пред да влезат во кампот и пред да поменат оваа држава. Она што би било најдобро, може би е дека да се издаде еден лист за регистрација во Грција, кој што би имал, нели, баркод на него, како кој ќе помине, ќе се помине во секоја земја со тој баркод,
тие битни информации со биометриски отпечатоци, отпечатоци на, на лице, фотографии, ќе се земаат во Грција како што треба и само ќе се следи каде поминува кој човек, за да се има време во таа база на податоци за кои што вие разговарате, ако е регистриран во Грција, додека да се, да се најде дали постои или не постои, а и тоа е дискутабилно, да може да се следи во која земја, за да може да се, да се, да се уапси лицето тамо. Бидејќи, како што, како што рече професорот, како, со кого ќе разговарате вие во Сирија, за да ви каже дека човекот е терорист или бил на страната на Исламска држава или било која друга терористичка организација? Како воопшто се добиват информации од кои велат ово е архитект, ово е инженер, ово е информатичар, ово е не знаме работник. Ако воопшто, тоа значи се базира на нивното искажување. Ако немам било каков документ за идентификација, бидејќи они тргнале и не носеле свест ова документи за идентификација, зашто тоа би било за нив погубно. Повеќето, повеќето имаат документи за идентификација. Дел од нив кој што му се срушила куќата не може да го да копа да го најде, да го најде пасошот или било каков друг документ, и со тој документ значи што го има во Грција, доаѓа во Македонија и прифатен е тој лист на регистрација кој што е во Грција. А ние освен што даваме хуманитарна помош таму и разговараме со нив. Има разноразни интелектуалци, професори, обични работници, жртви на тероризам, може би има и поранешни војници, но не сакаат да кажат. Но секој момче што ќе го видиш дека е многу здраво, на секој му паѓа во очи. И полицијата, полицијата секогаш ги... Нас домакините, со оглед на тоа дека ние сме еден мултиконфесионален хуманитарен конвој, Ислам, христијани, македонци, албанци и така натаму. Ве гледаат со недоверба дека сте разузнавачи, дека сте инфилтрирани да ги проверувате? Не, значи во кампот кога влезат во Гевгелија, гледаат полиција, гледаат цивили. Ние сме цивилите, полицијата и војската се на друга страна. И со нив нормално дека помалку разговараат, бидејќи за жал полицијата наша многу слабо го влада англискиот јазик, додека со активистите многу повеќе се опуштаат да разговараат, но секако дека при тој разговор ниту еден терорист не би признал дека јас сум терорист, ќе дојдам во вашата земја или ќе дојдам во Европа да направам вака или вака, а ние не им го кажуваме нашиот идентитет, значи дали сме македонци или албанци или муслимани или слично, за да се задржи тоа дека помошта е од Република Македонија, вие даваме на вас, ние сме гостолюбивите граѓани на оваа земја. И тие се често пати благодарни и идентитетот го нашиот идентитет го открива, дури понатаму ако размениме Facebook податоци, значи, и станеме пријатели, па тие ќе стигнат некаде во некој од европските земји и ќе каже и ти си бил муслиман или си бил ова, како и да е, ви благодариме многу, граѓаните на Република Македонија се прекрасни, не сме добиле таков третман во ниту една друга земја, верувате, вакви коментари има често. Джепи, професорите Димовски... Само ако може да добавам нешто. Кога се вика со Сирија е тешко да се оствари соработка и така нато. Со Сирија е тешко, ама со Русија може. Русија соработува со режимот на Башар Аласа. Та соработува и разузнавачки, и безбедносно, и воено. Че ги имаат сите податоци. Недостасува доверба на овој план меѓу светските, првоголемите светски сили, кои имаат одлични податоци, јас сум сигурен, и таа доверба да се протечи, да се преточи во една сестрана соработка со земјите од Европа. Ја наметнавте значи, темата за која се враќаме после ЕПП, бидејќи тоа клучното прашање. Имате реплика, Павлет? Значи, во Сирија имаме конфликт каде што еднаков терорист е и оној од Исламската држава, но и оној Башар Аласад и неговата војска, која што ги мачи, ги убива луѓето таму. И не можеме ние да земеме релевантни податоци од Асад и да кажеме дека да, тој што ќе каже дека овој терорист, дека навистина е терорист. Напротив, тој самиот е терорист. Добро, за меѓународните аспекти на најновите случувања врзани на, за битката на меѓународната заедница со ИСИЛ и мигрантската криза, од аспектот овој пат и на тоа дека може да биде доведено прашање и целата концепција на Шенген и воопшто идејата за борба против глобалниот тероризам на поделени политички лидерства во вториот дел, прво ЕПП. Во специалното саботно издание на Топ тема, каде што гости беа
француската амбасадорка Лаер и македонскиот дипломат во Париз Плевниш и Ивановски, писателот и дипломатот Јордан Плевниш со мощна остра детекција на разноликоста на пристапот на светското лидерство кон глобалната закана од тероризм. Погледајте го искажувањето од саботата на Јордан Плевниш. За разлика од тоа што во Втората светска војна имаше дефинирани сојузници, денешните политички елити губат 5 години за да одредат што е закана за човештвото. Разбирате? Значи, ние се соочуваме со една политичка елита која не е на нивото на светската надеж. И затоа сето тоа се случува денеска. Јас се сеќавам пред 10 години еден од најзначајните француски новинари Жак Имбер говореше на таа тема. Тој рече дека ние сега произведуваме во нашата интеграција луѓе кои што утре ќе се борат против основните вредности на Франција, мислејќи дека ги интегрираме давајќи му пасош. И затоа денеска председателот Франсуа Оланд констатира дека значи терористичкиот акт е организиран со исклучителни структури внатре и надвор. Во таа смисла, денеска Париз е символ на опасноста за цела Европа. Париз е денеска Европа. Ние денеска зборувавме за 7 јануари, кога велевме «Je suis Charlie, maintenant on peut dire «Je suis Paris». Значи, целиот свет денеска може да рече «Я сум Париз», бидејќи тоа е едно символичко место, што утре може да биде закана за целокупниот европски безбедносен систем. Моите вечерашни гости се университетските професори Димовски, Батковски и Велјановска и познатиот активист Јасмин Реджепи. Познато ви е дека денеска во парламентот имаше драматично обраќање францускиот председател Оланд после 5 до 6 години практика на францускиот парламентаризам, а во Анталија завршува G20, во чиј епицентар сепак е можноста од глобална антитерористичка коалиција. Професоре, ве прашувам и сите, дали ова ќе не отрезни или ќе не опамети, или поларизацијата ќе се сведе на унисоно действување на една антитерористичка коалиција, како што Плевниш вели за време на Втората светска војна имавме една антифашистичка коалиција и така натаму. Што вие мислите, Батковски? Декларативно, сите држави и сите лидери се изјаснуваат против тероризмот на политички план. Меѓутоа, се веќе кажа, борбата против тероризмот бара реалност. Во реалните односи, ако ги согледаме во Сирија и во Ирак, имаме еден жесток судири, жестоко несогласување на двете, ајде речеме, најголемата светска сила и после неа другата светска воена сила, Соединетите Американски држави и Русија. Геополитички се и воено безбедносно, ако гледаме, за прв пат последниве децени, руските воени сили излегоа надвор од својата територија. Тие бомбардираат во Сирија и во Ирак. Не, тие беа и во Афганистан, овој пат директно се вклучија во... Афганистан е друга приказна. Да. Викам, после студената војна, што е исклучително важно сега. Според тоа, станува збор за огромни воени контингенти, станува збор за стратегиско несогласување. И тука извираат проблемите и околу неусогласувањето околу една стратегиска антитерористичка коалиција која бара прво создавање на темелна, продлабочена база на податоци, која ќе овозможи подоцна и да таа се создаде треба да има голема соработка. Соработка меѓу безбедносните, разузнавачките и воените структури. Според тоа, тука е суштината на целиот овој проблем. Затоа, на политички план, никој нема да рече и не вика дека е против. Сите се за усогласување, за демократизација, за борба, обично се потребува таа синтагма, борба против тероризмот. Меѓутоа, таа е синтагма на политичко ниво. Кога ќе дојде практичното решавање на проблемов, треба да се решат сите овие проблеми за кои јас зборував. И сега, тука има всушност несогласување, бидејќи не им се исти интересите. Сега имате договор, само тоа да кажам, меѓу Соединетите Американски држави и Русија, технички, да не дојди до допир на нивните воздухоплови
на небото на Сирија и Ирак. Да, ама Сирија агенти велат, добро би било руските војници да влезат во песокот на Сирија и дека тоа би било добар потез за американската надворешна политика. Сега, тоа е прашање, се ми враќате малку назад, на тоа прашање се изгореа Соединетите Американски држави во Виетнам, ако се враќаме назад во историјата. Затоа што влегоја со копнени сили и 10 години подоцна не знаја едноставно како да излезат од Виетнам. Затоа што тоа беше една катастрофална грешка и стратегиска грешка. И затоа, ако гледате вие, после тоа, никаде копнено на широк фронт не влегоја нивните сили. Освен во Ирак, но брзо се полекоја. Димовски, како так, да се направи... Дозволите, видеќи го наметнавте ова. Руската инвазија и окупација на Афганистан се покажа исто катастрофално. Тоа руската страна го има изанализирано. И затоа е сега ова, да употребам збор, стеснување, чекање. Ни едната, ни другата страна не влегуваат со копнени сили. Затоа што тоа и за едните, и за другите може да биде влегување во жив песок. Бидејќи создадоја, сад мора да влеземе на подлабока анализа, огромни спротивставености ги извадоја од минатото. Се вративме 100 години таму назад. Значи, борба на верски план, борба на племенски план и уредените држави кои беа создадени тогаш од интерес на западниот свет, сега од други интереси се растурени. И тоа е еден агрегат меѓу другот. И на тероризам, не само на тероризам, туку и на тероризам. И да не заборавиме еден податок. Видете, кога со оние тешки бомби се бомбардира во Сирија и во Ирак. И таму гинат луѓе. И гинат исто и невини луѓе. Да не заборавиме. И то создава оправдан револт кај делот тоа милионско население таму. Тој оправдан револт создава и начин на решавање на работите кај некој терористички. Ке ви дадам, уште да поентирате, уште со неколку цитати. Професор Димонски, дали овој така наречен антитерористички нов детант, би рекол меѓу големите сили за борба, вклучува всушност и генерално перципирање како да се смири целиот тој регион после така наречените арапски пролети кои беа инфузирани од големите сили пред Соединетите Американски држави? Не одговараме на прашањето дали се уште траат тие пролети што ги рековте вие. Значи, ова е меѓународен, голем меѓународен предизвик. На вистина, да се формира една антитерористичка коалиција, меѓутоа од сите големи сили, значи ние имаме една таква формирана, нели постои, која што веќе си делува во Афганистан, меѓутоа сега овде се бара вклучување на големите зверки, така да ги наречеме, нели? И разликата е само во перцепцијата на меѓународните закани и ризици. Едните забележуваат сосема поинакви закани, другите перцепираат сосема други. Ако се дојде до некакво си вклопување на заканите и ризиците, ако се пронајде заеднички именител, тоа ќе имаме, ова што вие го поставувате како прашање, ќе имаме една коалиција која што ќе функционира до задоволување на оние основни предизвици што ги кажав јас, задоволување на одредени перцепции и тука ќе застане. И мислам дека не може цел тој регион да се смири едноставно со било какви воени дејствија. Треба малку повеќе демократски средства да се применат и евентуално да се вклопи тој регион во цела она демократски амбиент што би требало да владее на ниво на целиот свет. Инаку, перцепцијата на заканите и ризиците, како што споменав јас, се различни. Едни перцепираат тие закани сосема поинаку, другите ги перцепираат поинаку и тука имаме разноликост во делувањето. И затоа имаме предлагање на различни мерки. Сега, ако доаѓаме до една ситуација да заканите по сите држави се исти, тогаш веќе можеме да зборуваме за нешто сосема друго. Овде веќе забележуваме една интенција, односно евидентирање на една одлучност на исламската држава, која што барем го превзеде одговорноста за ова што се случи во Париз, иако официјално нели не знаеме до крај што се таму се случуваше, можам да кажам и за Франција барем кратко дека и таму не е све чисто во однос на малцинствата, ако знаете дека има гетоизација и така натаму, овде ја превзеде одговорноста. Знаејќи дека тоа е секундарниот ефект од терористичкиот акт, дека таму едноставно тоа е маркетинг на самата терористичка организација, сметам дека превземањето на одговорноста не е и дефинитивниот гест или она озваничување дека тие го извршиле терористичкиот акт. Тоа ќе се покаже самата истрага, ако успеат да се идентификуваат лицата.
нели, се отиде на идентификација, понекако си испаднат прст, па мене ми е многу чудно како може бомбар самоубиец во себе да си носи патна исправа, што е нонсенс барем во има уштена дивергентност во целата глобална ситуација во регионот. Тоа е на оден начин позицијата во која Саудиска Арабија и Катар, например, се финансиери на дел од овие исламски радикали, без оглед дали се Ал-Нусри или преценесе на ИСИЛ или исламска држава. Тоа е едната работа. Од друга страна, просто е неверојатно со колкав степен на бруталност, на фашизоидност, се стрелаат 200 деца, се отсекуваат глави, се селуваат жени и девојки. И сето тоа е во средиште во кое исламот или чуварите на исламот, пред се мислам Саудиска Арабија, Катар, Иран, гледат помалку со око на сеирджиство или на индоленција. Не би рекол така, мислам дека вложуваат голем напор во умерените исламистички структури да го превенираат тоа таму, односно ги финансираат оние умерени исламистички или исламски или муслимански армии кои што се на терен, за да земат повеќе територија и да ги да ја отворат исламската така наречената исламска држава од фронтот. Бидејќи фронтот не е црно и бело во Сирија. Во Сирија имаме не, ние само зборуваме за Сирија, ние заборавивме Либија, дека таму исто ИСИЛ и ова има огромни наоѓани што под контрола држи на нафта и така натаму. Интересот освен за нафта, интересот бидејќи нема кој знае колку, но доволно за да може една туристичка организација да се снабди себе си со добро оружје и да може да обстојува таму. А добро оружје продаваат великите сили. Да, од друга страна тие цицат нафтата и им плаќаат со тоа. Значи, интересот на Катар и на Саудиска Аравија е тоа да Сирија престане да биде шиитска марионета, да се врати во рацете на суниите, бидејќи над 80% од населението се суни, а 10% е таа владеачка гарнитура што имаме сега, тоа е една шиитска секта на Асад и малтене врша апартхед цело тоа време врз сунниското население. И затоа нивниот интерес е тука да кој да дојде сега следен на власт да биде природен наследник на таа власт, односно да бидат суниите. Но тоа е малце на по на по. Денове ја прочитав од Мишел Часудовски во Стандард текст. Саудиска Арабија и Катар се главни финансери на исламската држава заедно со Бахрејн и при тоа потајно имаат сојузништво во САД. Токму на таа концепција. Се тоа ми изгледа нелогично. Финансирање или толку е испреплетено што е ова едно комплетно лудило во кој сме во центарот на така речените светски заговори во кои главните играчи ја водат играта, а ние сите заедно сме марионети. Сите заедно сме колатерална штета. Саудиска Арабија и Катар, како што рековме претходно, не се нивни финансиери, туку некои што им продаваат оружје во замена за нафта. Има уште еден познат познавач на состојбите на Блискиот Исток и на исламот, Джевад Халиашевич, безбедносен експерт, денеска за Дневник зборува дека основно е тоа што Франција, САД, Велика Британија демонстрираат политика на двојни стандарди. Не може вие да имате добра соработка и да ги поддржувате радикалните исламски режими во Блиско Источниот регион, а ваму да прокламирате дека се борите против исламска држава. Терористичкиот напад во Париз на свој начин е плаќање на данокот на неконзистентната политика на Франција и на НАТО. Како до голема коалиција во вакви услови? Вилјановска? Вака. Всушност, најголемата афирмација на трансатлантските односи настана после 11 септември и токму во ова поле борба против тероризмот, после се она што се случи во Соединетите Американски држави. Ке тргнеме од теориите на заговор, кои што на голема врата алудираат на игрите на големите сили, и ке бидам тука многу концизна,
Овде не станува збор само за ИСИЛ, тука се и курдите, и джихадистите, и може би веќе не се знае кој кого со каква цел напаѓа на крај. И всушност, кога големите сили ќе решат да излезат малку од рамката на нивните геополитички, геостратешки тактики, па нормално и тука и економскиот аспект, тогаш веќе можеме да зборуваме за реално седнување на маса и случување на таква коалиција. Значи, јас сум скептик дека може да дојде воопшто до детал, дека после ова премрежје, како што беше и после 11. септември, после година, две, секи се врати на старо, на меѓусебните пресметки, на големите игри и така натам. Јас мислам дека се работи за голема игра. Големата игра е веќе почната. И ова теза имам развиена веќе на едно од нашите советувања. Се работи за завладување со евроазискиот простор. И тука е таа голема игра и затоа за мене овие терористички пројавувања се последица. Последица на големиот судир кој веќе е почнат во евро за завладување со Евроази. Интересно е уште на почетокот на минатиот век е констатирано во Лондонското географско друштво дека кој владее со Евроазија го владее срцето на светот. Кој го владее срцето на светот, го владее светот. Тоа е на Бжежински. Не, Бжежински го презема. Тоа е Мишел Часудовски, кој го цитира. Четврта година е ова што ви го кажем. Има стат сличен до вас. Да. Стратегиските интереси на САД е дестабилизација на Северна Африка, Блискиот Исток, Јужна Азија, за да се загрозат Индија, Иран, Пакистан. Имено. И сега, јас имам една теза, дека, меѓу другото, во влекувањето на Русија, ако забележавте сега, за Украина не се зборува, за правецот Балтик, Црно море, не се зборува. Ги немате, ево, вие како средство за јавно информирање, нели така? Зашто? Меѓу другото, мислам дека е ова едно испробување и на силата на Русија во однос на одредено, можно, подоцнежно судирање. И практично овде судирот и влогот е многу повисок. Овој тероризам е реален производ на односите кои се создадени во Сирија и во Ирак. Се поставува прашањето како натаму ќе се одвива состојбата во овој регион, во која насока, со оглед на тоа што борбата за ресурси, 21. век е борба за ресурси. Да не забораваме, разузнавачките служби, ова проценка има направено уште во втората половина на 20. век. Значи, нема ништо ново суштинско овде. Суштинско е конкретното одбивање на настаните. И токму заради тоа, јас постојано истакнувам, тешко е да се дојде до искрена соработка. На политички план се истакнува борбата против тероризмот. Но во фактичка смисла се поддржуваат различни сили и се делува во прилог на различни сили. И според тоа, да, овде зборуваме за одреден оксиморон. Ме разбирате? Сака се создаде дрвено железо. Да. И зато сега имаме ова ситуација што кажавте вие, што се очекува да и цела Европа нема единствен став и нема единствена стратегија по ова прашање, не политичка, фактичка стратегија. Батковски, Димовски, Велјановска и Реджепи со завршни поенти после ЕПП. Знаете, кога 45 минути или 60 минути говорите за смрт, за коалиција, за тероризм, понекогаш и самите се уплашувате од тоа. Сега јас една минута ќе направам малку отклон на темата. Јасмин? Шо прави Мерсиха? Пред телевизор со Далија и со Амелија. Беше бремена кога заедно со тебе одеше меѓу бегалците и кога ги носите пакетите? Да. На седми добивме керкичка. И издржа све тоа? Борец. Таа вели, ние сме две жени, затоа издржуваме јако. Кој е тој хуманистички фанатизам тоа да се направи? Таа е силна жена. Мислам дека тоа што таа го има во себе зрачи и ги потикнува и другите на терен. И нејзиното присуство е многу битно и на сите им недостасува. Не дека ми е сопруга, туку тоа се гледа таму. Се гледат ли другите познати веќе наши македонски хуманистки, за кои веќе има цели истории таму, кои се откажуваат од хедонизмот, од лагодност, од семејството, па полагаат? Како функционирате со нив?
Значи сите работиме заедно. Таму е Габи, Александра, Ленче, Маре, Дритон. Имаме доста луѓе кои што од првите моменти работиме сите заедно. И се уште сме таму на... Ви дава пари државата или ви држи на лонец? Бидејќи Европа не ни дава пари. Европа не знам што им дала на нив, тоа треба самите да си го кажат. Ама на нас не ни дала ниту Европа, ниту државата. И од кај стигаат тие пакети? Значи тоа што ние го даваме како прехранени пакети и облека до бегалците, доаѓа од нашите сограѓани. Работиме со донации и евентуално сега почнуваат и големите хуманитарни организации. Значи, исламските верници или сите македонски граѓани? И едните и другите. Добро. Поштувани гледачи, ги прашувам университетските професори Димовски, Батковски, Велјановска. Дали ви изгледа реално дека после Анталија нам ќе ни се случи нов терористички бран на осветништво или пак ново осветништво на ова антитерористичка коалиција во која, например, Олан денеска вели Франција е од сега е во војна. Ако е Франција во војна, се знае против кого е. Како тогаш со речникот на оружјето може да се стигне до примирие? Батковски? Со речникот на оружје никогаш не се стигнува до примирие. И јас веќе реков, сите показатели укажуваат на тоа дека кризата во Сирија и Ирак се продлабочува. Додека се продлабочува кризата, како последица ќе се јавува и тероризмот, и директно на вашето прашање може да се очекуваат нови терористички акти на целиот свет. Ако слушавме последно време, се јавува една посебна радикална група која веќе најавува терористички напади во Малезија, што воопшто не беше случај до сега. Малезија е една од најуредените држави во светот. Еве, сега пред да дојдам... Ако се симне до Индонезија, најмуслиманска држава... Сега сакав тоа да го кажам. Се атакува и на Индонезија. А пред да дојдам во емисијава, на сетовите од во Сарајево, има еден радикален повик да се сее смрт на Балканот и да има крв до колена. Сега пред да дојдам го прочитав тоа. Значи, агрегатот, додека работи во Сирија и во Ирак со уште поголем капацитет, реално е да се очекува и продолжување на овој бран на терористички акти. И сега тука да докажам уште нешто, заборавив преска, во однос на безбедноста во овој наш дел на така наречен Западен Балкан, бидејќи нас најмногу не боли безбедноста на Република Македонија и нејзината непосредна околина. Сметам, и тоа го изложи во едно своје излагање, дека треба да се формира регионален безбедносно-разузнавачки центар за овој дел на Балканот. Токму во насока на навремено создавање продлабочена на темелна база на податоци од безбедносен карактер и соработка на безбедносните и разузнавачките служби во една продлабочена и интензивна форма, не како политички став, туку практична соработка, со што навреме ќе бидат откривани и спречувани, меѓу другото, и евентуални терористички акти. Тоа ќе ја зголеми безбедноста во целиот овој регион. И со тоа истовремено ќе се придонесе, меѓу другото, и за безбедно поминување и на бегалските бранови. Зашто услов, предуслов за да безбедно поминуваат бегалците е да во државите каде што поминуваат има една стабилна безбедносна состојба. Значи, според мене, овој регионален безбедносно-разузнавачки центар би требало што поскоро да биде создаден, а се разбира да биде во тесна врска со европските безбедносно-разузнавачки структури или она што викаме безбедносната и разузнавачката нова архитектура во Европа и во светот, токму и на овој план. Мислам дека на суштична теза професор Трајан Гоцевски, првиот министер за одбрана во Охрид, неодамна имаше едно советување на Институтот за безбедност и собрани безбедностни експерти, кои мигрантската криза е поврзана со реална дестабилизација и на Македонија и на инфилтрација на овие исламски радикали и со фактот дека ако тоа не се анализира, ние лешено приоѓаме кон опасностите за нашата внатрешна стабилност. Велјановска? Видете, пред Париз се случија напади во Бејрут. Пораката која што се испрати преку Париз, според мене, е особено интересна. Значи, Франција
е земја која што периодов учествува во нападите во Сирија, во Ирак и така натаму, но сепак се работи за земја која што е помината низ револуција, војна, масакар и така натаму, зашто сведочат самите улици на Париз, музеи и така натаму, но од друга страна имате еден културен центар кој што може да се каже дека ја содржи Европа во мало. Значи, може да се сретнат луѓе од секој дел на Европа. Може би не изреагира толку многу населението од овој дел. Значи, зборувам за Европа во врска со нападите кои што предходен ден беа исто така терористички и со човечки жртви. Може би, бидејќи сме повеќе засегнати, се случува нешто што е на наша територија, значи на наш континент, но не треба да се дозволи да се прати порака на нетолерантност или пак уште повеќе да се афирмира застрашувањето кое што веќе постои меѓу народот, бидејќи факт е дека тероризмот преку овие напади во Франција си ја исполни својата цел, значи не се дозволени јавни собери, не работат кина, не работат театри, луѓето не можат меѓусебно да се дружат, има контроли на секој чекор и така натаму, а всушност тоа е целта на тероризмот, да направи дестабилизација и деструкција во нормалниот начин на живот, односно луѓето се засегнати од својата понатамошна иднина. Тоа е стратешка опасност, а тоа е уништување на принципи на Европска унија, пред се Шенген, например. Точно, точно. Значи, се соочуваме со таа реалност, но сепак, пораката која што ќе се испрати, повеќе треба да биде, според мене, едукативна и од некој духовен аспект, не толку да се разжарува, бидејќи и медиумите си го прават своето преку пренесување. И повторно навлегуваме во тој костец на застрашување, на фаворизирање на она што досега се случило, а може да избегаме лесно од реалноста како треба тактички да се превземат одредени безбедносни мерки од страна на институциите и повторно ќе апелирам на таа регионална соработка која што и такако мора да постои пред се во доменот на размена на квалитетни информации. Димовски, постои ли опасност реална за Македонија да биде зафатена со некој крак на дестабилизација која не е внатрешна политичка, туку е безбедност? Апсолутно. Не би издвојувал ништо тоа дали може или не може. Апсолутно постои таа како веројатност, како можност. Фактички, се она што се случува околу нас едноставно зборува дека не сме ние држава која што може, не знам како да се спротивстави на сите тие движења, односно гледаме дека големите сили не може да се спротивстават на тероризмот, така моли нашата држава. Оно што е многу важно овде е да сватиме едно дека тероризмот од поодамна настанал. Е сега, корените или етиолошките карактеристики зошто настанува? Едно е од објаснувањата дека настанува како одговор на оној кој што е немоќен да одговори на големите сили, приоѓа, односно, преминува кон примена на терористички мерки. Ако се земе таа дефиниција, не е тоа дефиниција, но искажување практично, за овој дел, тогаш очекувајте дека и понатамо сите оние лица кои што се засегнати, независно каква коалиција ќе се формира, тие ќе го применуваат, ќе го практицираат тероризмот. Она што мене ме заплашува е искрено преминување на европско тло на самоубиствениот тероризам. Понатаму, современите форми на тероризам кои што едноставно сите оние терористички организации кои што имаат финансиски средства, кои што веќе се познати, ги применуваат. Каде се, односно, како би се спротивставиле на евентуално хемиски напад, евентуално на биолошки напад со биолошки агенци, понатаму радиоактивниот, нуклеарниот тероризам, сајбер тероризмот. Сите тие видови, подвидови на тероризам постојат, екзистираат. И јас навистина се сомневам, може би ние и сме под некое си влијание на некакви си терористички акти кои што едноставно не ги забележуваме. Имаме појава на различни болести, за биолошките агенци зборувам, кои што не можеме да дадеме практично објаснување зашто постојат. Понатаму, самиот проблем со сајбер тероризмот. Се она што ние го достигнуваме, техничко-технолошки одиме напред, меѓутоа сето тоа си има и нус појави. Една од тие нус појави е злоупотребата од страна на терористите. Сваќаме, нели, дека се ние на дугме сега веќе, и тоа едно дугме може да биде злоупотребено од било кого. Така да не можеме да се издвоиме со било што, згоре на све. Ајде да малку ги смириме и гледачите, денес е денот на толеранција, нели? За мултиконцесионалноста и така натаму, ако ние се сплотиме во Република Македонија, независно од вера, независно од какви сме
политички, пошто најголемата сега веќе некаква поделба гледам политичка дека ја имаме, потоа националноста да ја издвоиме малку понастрана, барем малку од нас, мислам дека многу подобро ќе бидеме ставени на браникот против тероризмот. Сите поделби, било од каков тип да бидат, доведуваат до појава на тероризмот. Било какви. И тука сме многу порозни. Ние сме можеби држава која што отишла напред во тие во таа едноставно толеранција која што имаме национална, ево откако е Охридскиот договор, имаме поместување во позитива, мислам дека сите тоа го чувствуваме, до каде е стигнато тоа не би давал, не сум повикан за тоа и не сум навистина соодветен за да дадам одговор, меѓутоа сето она што се применува во таа функција едноставно можеби ќе биде пример за некои си држави во и во Европа. Ако така настапуваме, ние навистина ќе имаме успех. Еве, со најконкретно прашање, со вас ќе завршам. Од утре повторно сте на граница или бевте на граница. Предполагам дека ќе почувствувате барометарот на расположението после овие терористички напади, бидејќи тие луѓе се современи, имаат и интернет, и гледаат, и слушаат и така натаму. Колкав бран очекувате после овие напади сега или после заострувањето на нападите од Сирија преку Турција, Грција, Македонија и Конова, особено ако дојде до запирање или подигнување на бариери за прием во Австрија, Германија и така натаму? Напливот на мигранти ќе се зголеми, посебно сега бидејќи еден голем дел од бегалците во Сирија кои што живееле таму во делот каде што бил прилично ослободен, значи на страна на опозицијата, сега е бомбардиран од страна на руските сили. Сите тие луѓе бегаат преку Турција, бегаат преку Либан и доаѓаат за Грција и доаѓаат во Македонија. Значи, најверојатно ќе се зголеми и тоа можеби и за третина. Тоа ќе има големо влијание, значи за овие работи. Исто така и не да боже ако се затворат границите, тоа ќе влие многу бидејќи ќе се предизвика домино ефект на затварање на границите, ќе мора Македонија да ја затвори границата, а ние немаме добра соработка со Грција за да ги остави тука, туку напротив првиот фронт и најтешкиот дел ќе го има Македонија, бидејќи ќе бидеме од една страна осудени тоа дека не можеме да ги примеме сите, а од друга страна ќе имаме една голема гужва пред границата, ќе се вратиме на состојбата пред 18 јуни кога донесовме законот за промена на законот за азил, односно ќе настане повторно кримчари, мафија, луѓе кои што ќе сакаат да ги поминат на црно, фаќања по пат, затварања во кампови за, значи нема да биде добра ситуацијата. Почитувани гледачи, господа професори Димовски, Батковски и Велјановска, ви благодарам заедно со Реджепи беа мои вечерашни гости. Утре сте со Снежана Лупевска-Созен. Пријатна вечер.